Здраво, номади, ја номад и Марин номад. Продолжуваме со Номад Експлор и ќе одиме кај најпознатото место во Бугарија и тоа е, се разбира, Сончев Брег, да видиме што има таму и што не очекува овој пат. Yes. Веќе сме у Сончев Брег, заедно со Марин, и патуваме кон Барсело, еден супер голем хотел, кај што работат 6-7 луѓе од Македонија, од различни делови на Македонија, на различни позиции, и идеме кај нив на гости за да ни кажат некои зборови за тоа како си го поминуваат времето во Бугарија. Доаѓаме се у хотел Барсело. Да. Заедно со Ванчо. Ванчо, ти на која позиција си? Јас сум на позиција шанкер, бармен. Тука дојдев преку аплицирав на работа преку агенцијата Nomad Jobs. Супер задоволно. Се како што очекував, дури и повеќе од тоа што очекував. Работата тука ми исполнува. Ти од каде идеш? Ја доаѓам од Кочани. За прв пат ли работиш во Бугарија? За прв пат во Бугарија и сум многу задоволен. А до сега кај имаш работено? До сега имам само во Македонија работено, во Кочани, во Unipub кафе. Зашо реши да дојдеш да работиш во Бугарија? Па дојдев да работам највеќе поради причината за сезонска работа, имаш многу предности, ноќен живот, подобро професионално искуство. Парите? Парите не се мотив толку, ама како што гледам дека добро и платено тука во Бугарија. Добро, пред да дојдеш, не ли си мислеше сега, ти е у Бугарија, сега тука не се плаќа, лажат, да. Мамат. Сите доаѓаат со таа предрасуда, но ако не пробаш, нема да видиш. Значи, нема. Кога е вистината, устари? Значи, вистината е тоа, не дека сега нешто ви фаворизирам. Значи, искрено си кажувам дека се е како што се договоривме според договорот и еве имам уште 5 дена тука на работа. И значи задоволен премногу. Дали мислиш дека ќе дојдеш до година пак или за зимска работа, дали си го мислил тоа? Па има многу сега отворени позиции, ти нудат многу работни позиции на други места. Сега имаш многу голема предност, имаш веќе искуство и знаеш што како е, како го одат работите и можеш слободно сам да се пронајдеш. Секако нормално дека не можеш сам да се најдеш да си работа, ама треба некој да ти помогне, да те упате, ама... Тука е Nomad Jobs за таа работа. Тука е Nomad Jobs за таа работа. Најде што ти питам дали мислиш да работиш, затоа што има многу позитивни коментари за тебе. Да. У Booking. Да, у TripAdvisor, у Booking, Trivago, Facebook, тоа е коментарите, не се коментари на клиенти. Коментари на клиенти, клиентелата, да кажеме, тука е важно да кажеме дека клиентелата тука е all inclusive. All inclusive. Значи, иде тука Иванчо ги служи без да дават еден денар. Да. Знаеш ли, ќе ти изненадам со нешто. Nomad Jobs те прогласува за најдобар работник на сезоната 2019. Да честитам.